И Скопје и Сарајево, еднината на Западен Балкан ја гледаат исклучиво во Европската Унија. Ова денеска го потврдија шефовите на дипломатиите на двете земји, Османи и Турковиќ, кои наспроти турбуленциите во регионот, пред се во Република Српска и на северот на Косово, двете точки кои се сметат за најчувствителни за стабилноста на Балканот, повикаа на помирување, потврда на неповредливоста на границите, прифаќање на реалноста. Република Северна Македонија силно го поддржува територијалниот интегритет и суверенитет на Босна и Херцеговина, како и евроатлантската перспектива на Босна и Херцеговина, осудувајќи ги сите сецесионистички тенденции во Босна и Херцеговина. Османи бил информиран за ситуацијата во Босна и Херцеговина и за поддршката која се очекува од земјава. Турковиќ порача дека нема сценарио за стабилен регион без сите земји да бидат јасно поставени на патот на европската интеграција. Обе држави су неретко жртве и неких регионалних кретања. Двете држави неретко се жртви на некои регионални движења кои влијаат на нашиот забрзан напредок кон Европската Унија. Го информирав колегата Бујар за случувањето во Босна и Херцеговина по изборите и перспективата која сега се насетува. Северна Македонија за нас е важен меѓународен партнер, членка на НАТО од која очекуваме имаме поддршка за наш напредок кон полноправно членство. Нема стабилен Балкан се додека сите држави од регионот не бидат неповратно на патот кон Европската Унија и без цврст НАТО безбедносен чадор. Незината земја се соочува со сериозни проблеми пред се поради потезите на властите во Република Српска, непочитување на одлуките на државните органи, запалива реторика, отворената поддршка за Москва за руската агресија врз Украина. Една од чињеница јесте да е Владимир Путин. Владимир Путин доби орден овие денови, а се знае дека илјадници луѓе, деца, жени страдаат, сведочиме на убиства и крв на територијата на Украина. И ќе дозволите да му се даде орден на сторителот. Тоа кажува дека нешто не е во ред. Османија повтори позицијата на Скопје во однос на регионот, европски интеграција и фокусирање на еднината, а не на минатото. Мислам дека време е државите, народите во Западен Балкан да се помират и да ја прифатат реалноста во која што се наоѓаме и да продолжиме на патот кон членство во Европската Унија и на НАТО, на сите шест земји од Западен Балкан, бидејќи тоа е единствената алтернатива за стабилен и просперитетен регион. За жал, се уште има политичари насекаде низ регионот кои што се уште јаваат на бранот на темите од минатото, на темите од историјата. И Вашингтон и Брисел внимателно ги следат случувањата во Босна и Херцеговина на северот на Косово и преземаат дипломатски чекори за смирување на ситуацијата во услови на руска агресија врз Украина. На настапот на Светскиот економски форум, претседателот Пендаровски ги посочи токму овие две места како потенцијални слаби точки кои Москва би можела да ги искористи за да го дефокусира вниманието на западот од Украина. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.